Резолуцијата на Сенатот на САД, со која се реафирмира поддршката за отворање на првиот преговарачки кластер на Европската Унија со Северна Македонија, без дополнителни билатерални услови, е само охрабрување за земјава, но и порака до Европската Унија. Ова на пресконференција го соопшти министерот за надворешни работи Бујар Османи, кој очекува членство на земјава во Европската Унија до 2030 година, но и преговорите да одат со забрзано темпо. Османи вели дека поддршката од САД ќе помогне да им се укаже на политичките субјекти во земјава кои велат дека постои друга алтернатива освен Европската Унија. Ќе помогне во охрабрувањето на земите членки, во нашето охрабрување дека немаме алтернатива освен членство во Европската Унија. Малку е и порака до политичките фактори овде кои што заговараат дека може да има алтернатива на Европската Унија. Меѓутоа, ви велам, процедурите се утврдени, тие се во наш интерес, ние треба само да продолжиме тука да одржиме една стратешка предвидливост. Од ВМРО ДПМН велат Европската Унија да биде конкретна за македонската позиција и да не дозволи нови блокади од Бугарија. Македонија е единствена земја која се уште има билатерални спорови. Треба конечно Европа да му каже на овој народ што е тоа што вистински планира со овој народ, а не да бидеме предмет на дневна политика и политиканство. Ги замолувам нашите партнери од Европа, веќе познатото unanimity rule, како они што го викаат, или правото на консензус, да не го користат како аргумент, туку да го замолат председателот или пак представникот на Бугарија, моментот кога ќе се одлучува за Македонија да го продолжи европскиот пат, да ја напушти просторијата и да отиде во некоја друга просторија, каде што ќе може да се напие кафе или нешто друго. Предходно четворица американски сенатори, двајца демократи и двајца републиканци предложија резолуција со која САД даваат поддршка за пристапување на Република Северна Македонија во Европската Унија. Во резолуцијата сенатот ги повика председателот и државниот секретар на САД, како и европските сојузници, да се залагаат за отворање на првиот преговарачки кластер на Европската Унија со Северна Македонија без дополнителни билатерални услови.